со особена чест би сакала денеска да почести со своето присуство неговата екселенција амбасадорот на Република Словенија во Република Македонија професор доктор Милан Јазбец. Со особена чест би сакала да го поздравам. Исто така би сакала да го поздравам и тимот на Пошта Словенија и електронско писмо Пошта Словенија, кои денеска ќе извршат презентација на нови иновативни производи, услуги и технологии, кои македонските фирми се надевам ќе можат понатаму да ги користат и да ја подигнат својата конкурентност. Данашни доводи кои се одах, данашни сусет е врло значен за све нас, мене е врло драго да сте дошли така во великом броју, то не е увек, то не е код свакого догаѓаја, то не е код сваке амбасаде, то не е код сваке пошта. То значи да се односи измеѓу Словенија и Македонија на пуно подручја одлични, врло развијани, да постои интерес за сарадни, да се таа интерес за сарадни испоњава, каже, не само да е тако во принципу. И ја мислим да е тоа најбоља потврда за све оно што е било до сад урадено, и за све оно што имамо још у плану да урадиме, и за све оно што ќе доќе лако, само, без нас, поред, па ќемо само фатити прилику. Ове години имамо 25-ту годишницу дипломатски односа измеѓу Словенија и Македонија, тоа е велика ствар и за Словенија и за Македонија, и тоа е прилика да со таквим евентима како што ова е данас, конкретнима из бизниса, иновативни, покажемо како се граде односи измеѓу две држави, како треба да буде и каква вибрација треба да се шири. У прошле 5-6 година битно се променило, тоа не е више класична пошта, тоа е нешто сасвим другче, тоа е IT, тоа е логистика и тоа е све што ќе чути данас овој презентација. Така да уж еден пут, врло ми е драго што сам дио овој тогаѓа и уж више због тога ја сам сигурен да ќе му со многима кои нас се данас овде наќи заеднички интереси за сарадни од будучности. Електронско писмо Словенија е највеќа членска фирма Пошта Словенија. Ние сме овде због тога да вам говориме што све имамо, овде сме због тога да вам данас покажемо пар сервиса за кои мислимо и не знамо да можемо да се ради не само на македонски трг, него и на трг шире регија, тоа од Полске доле до Румунске горе. Имамо веќе нешто странка у Македонија, исто така Пошта Словенија има веќе дугу историју суделувања со можда и неким од вама, исто овде седе некој од наших странка. Сервиси кои ќе данас покажати се сервиси кои знамо да се на страни квалитете и цене конкурентни и овде. Како на Македонија и се случи ЕППС? ЕППС на Македонија се случи благодарение на амбасадата на Република Словенија во Република Македонија. Веќе долги години Стопанската комора на Македонија има одлична соработка со амбасадата на Република Словенија во Република Македонија. По повод долгогодишната соработка, амбасадорот на Република Словенија се обрати до Стопанската комора на Македонија и така успеавме некако да стапиме во контакт со Пошта Словенија и го организиравме настанот. Успеавме да ги донесеме тука и да го организираме настанот. Зошто ЕППС е поинаква и подобра услуга од останатите поштански услуги кои што се нудат на македонскиот пазар? ЕППС и Пошта Словенија има же долго згодовино туди на македонском тргу. То помени да за нашим највеќим исписним центром и не сторитвами, тако во Словенија код на других тргих, доказуемо да за нашими квалитетними сторитвами им па туди ценовно смо конкуренчни тукај. Им па далеч од тега да хочемо деловати сами, ишчемо партнерје и се рецимо туди договарјамо партнерство с Македонско пошто и другими приватними поштами, да си помагамо туди на тему подрочју. Тоа е наш циљ, соделување.